Од извршен разговор со член на групата ДНК, утврдено е дека пиротехничките средства, прскалки во дискотеката ги донел бендот. За жал, лицето кое што било задолжено за нивна употреба е починато. Распишаната централна потерница за оние четири лица, ви информирав и во текот на вчерашниот ден дека е повлечена затоа што истите се обезбедени. Во полициска станица на подрачје на СВР Скопје и СВР Тетово се приведени вкупно пет лица, со кои се обавуваат разговори од страна на полициски службеници, меѓу кои е и еден поранешен министер. Во 17 часот од страна на јавен обвинител издадени се наредби за претреси во дом и службени простории на две лица, службеници во Министерството за економија. При извршени претреси одземени се техничка опрема, документација, оружје, муниција и така натаму. По превземените мерки, утврдено е дека правното лице нема лиценца за работа.